Вестина Алфа во 15:30. Грозоморно убиство. 3-годишно девојче почина откако било претепано до смрт. За убиството е осомничен комшија на семејството на детето, кој пријавил дека тоа настрадало по пад низ скали. Обдукцијата покажала дека смртта била насилна. Осомничениот и неговата сопруга се приведени. Убиено 3-годишно девојче, соседите го претепале до смрт, па на мајката јавиле дека паднало по скали. Таа веднаш се вратила од работа и повикала брза помош, но лекарите само констатирале смрт. Куќата на стравот, која се наоѓа спроти Скопски Битпазар, ја делат 3 семејства. Хоророт се случувал на вториот кат. Жителите на првиот ниту виделе, ниту чуле нешто. Не сакаат да зборуваат пред камера, но вела дека имале подолги меѓусоседски недоразбирања. Со години не разговарале. Обдукцијата покажала дека девојчето имало крварење, повеќе повреди на внатрешните органи и неколку скршеници. Од извори во истрагата Алфа дознава дека било претепано со електричен кабел. Полицијата уапси 34 годишен маж кој е прво осомничен и неговата 23 годишна сопруга која е второ осомничена. Се товарат за убиство, односно помагање. Министерството за внатрешни работи превзема мерки за дополнително расчистување на случајот. Значи детето кое е починато не било пријавено и не е евидентирано во Министерството за внатрешни работи. Исто така и дел од луѓето кои живееле во куќата не се пријавени како жители во Република Македонија. Таткото на убиеното девојче е во затвор, а мајката кога одела на работа го оставало само со малку постарите братче и сестричка. Тие заедно со 3 деца на уапсените соседи се згрижени од социјалните служби. Во првата детска амбасада вела дека се згрозени од зачестените насилства врз децата. Бараат институциите да ја зајакнат контролата и да ги зголемат санкциите. Жално е за едно општество кога се сведува на констатирање на состојби и бројки на занемарени, злоупотребени, силувани и убиени деца, без при тоа да се преземаат посериозни, посеофатни превентивни мерки за нивна превенција и заштита на децата кои живеат во ризик. Пред само една недела 7-месечно бебе беше оставено на халба од автомобил од страна на неговиот татко. Полицијата ги пронајде одговорните, најверојатно ќе им биде одземено родителското право. Се уште се свежи сеќавањата и на малиот Најден, кој пред една година со исечен јазик беше фрлен во двор во Скопско Арачиново. По неколкумесечна борба, Најден почина.